денеска имаше протест, мирно, 4 дена застопно правиме протест, мирно е, се трябвате. Може само да кажу дека имаме договорено утре на 22 март во 6 сат во комитет состанок со агенција од директор од страна на директорот на агенција и храна и ветеринарство. Има најавено уште некои незнани и уште сигурно тоа министр на земјоделие треба да дојде, па ве поканувам и вас да дојдете таму. Знаете сами тоа е зошто протестираме, сака да и ништа свини. Пред 6 месеци имаше зимено крв. Нема болни, па упорно сака да ги уништат. Па се надаваме дека утре вечер ќе постигнеме заедничка цел. И затоа ве поканувам и вас да дојдете и вие, не само и вие, него и поканете се и сви други села да дојдат да присуствуваат на тој состанок. За да кажат што имат намера и која е ги е намера, нивна намера која е, дали сакат намерно да ги уништат, дали стварно постои, ама да постои, до сега немаше да, ни една свиња да постоите туѓу село. Само да не подсетите, имаше ли до сега уништување на свињите во нашето село од почетокот како започна нели состојбата со африканска чума? Да, имаше во едно од лидовалиште, имаше таму 11 свиња, 54 прасиња. И од тогаш на наму ни една свиња нити се раздале, нити па угина, ништа. И фактички оние со заплашување самите одгледувачи они почнаа да ги ништа свини. Има само дали 8-9 одгледувалишта на свини што чуваат повеќе свини, знаеш, а кој чувае по 2-3 свини тие све ги уништива. И сега нема воопшто у село свиња, само тие што одгледувалишта што чуваат што воа. Али и куде нема, нема никакво ве. Оне прво, агенција за храна и ветеринарство. Оне нема никакво соработку со други институции, нема соработку со ветеринарно со сега. Имаме контакти со ветеринарно, вика слободно нека дојде. Ми може да потврдиме дека не е имало ни лечење, не е имало па ни угинато свиње за овие 6 месеца. А по закон таму 40 дена ако нема ширење на болест, они за 2 месеца треба да дадат решение дека треба да се па да се обновува, да се чува едноставно. Луѓе има земјоделци што су оте тој живе. И ја и едноставно и ја имам таму ниве, производум уморува се чмен се треба за свиње. И сега мене не стои тај храна на кога никој не купува на ништо. За до години за што да го сеја? Зашто да сеја ниве? Зашто да садум уморува? Нема што да уште да го потребува.